Во секој момент во Вила Водно се очекува да заврши седницата на Советот за национална безбедност, на која државниот врв ја разгледува ситуацијата со коронавирусот во земјава. Таму е Јулијана Николовска. Јуле, најавено беше дека ќе заврши за час и половина, но очигледно се отворила поширока расправа. Така, Тања, да, веќе два часа трае седницата на Советот за национална безбедност, свикан од председателот Пендаровски, на која што учествуваат покрај редовните членови, како председателот на Собранието, премиерот, министрите за внатрешни и надворешни работи, министерот за одбрана, присутни се и министерот за здравство, Венко Филипчи, генерал, и началникот на генералштабот на армијата. Главна тема на разговор е актуелната состојба со коронавирусот во земјава, но се следат информациите за состојбата во регионот и светот. Се очекуваат одлуки и препораки кои што би се однесувале на целата држава за тоа како понатаму треба да се справуваме со состојбата, со ширењето на заразата. Се очекуваат превентивни мерки кои што ќе им се препорачаат на државните институции, секако на граѓаните. Најувеќе ја овој состанок Пендаровски во петокот на пресконференција рече дека не очекува да биде прогласена вонредна состојба, но ќе се земат предвид сите информации. Помеѓу оние сценарија кои што и можности кои што би можеле да бидат донесени како одлука од овој состанок е прогласување на кризна состојба на целата територија на државата или па кризна состојба на делот подрачја во државата каде што ќе се оцени дека постои поголема опасност од ширење на вирусот и заразување на поголем број граѓани. Како што кажа, веќе два часа трае, во секој момент се очекуваме да заврши, пошто своје обраќање ќе има председателот Пендаровски и ќе информира за тоа што е разговарано и што е одлучено. Канал 5 ќе се вклучи во живо од обраќањето на Пендаровски и ќе може да го проследиме целото негово обраќање. Јуле Пендаровски, утре напладне ќе биде домаќин и на лидерска средба, веќе е известно дека изборите на 12 април ќе се одложат. Така, Тања, известно е дека изборите на 12 април нема да се одржат. Утре овде напладне ќе има лидерска средба на која што ќе присуствуваат лидерите на најголемите политички партии, учесници во изборите кои веќе беа закажани. Тие денеска го изразија својот став и подготвеност да дадат позитивен одговор за тоа дека изборите треба да бидат одложени. Ставот е дека здравјето на граѓаните е пред се. Политичките аналитичари чуваат дека тоа е добра одлука и дека лидерите не треба да брзаат со донесување нов датум за избори, дека во моментот фокусот треба да биде на заштита на здравјето на граѓаните, но и санирање од штетите од состојбата со коронавирусот пред се врз економијата. За деталите предлагам да го погледнеме прилогот на колешката Андријана Лазова. Коронавирусот ќе ги одложи парламентарните избори кои беа закажани за 12 април. Изаев и Мицкоски се согласни дека сега приоритет е здравјето на луѓето и спречување на ширењето на вирусот. Одложувањето треба да биде официализирано на утрешната лидерска средба кај председателот Пендаровски, која веќе е закажана за во 12 часот. Во вакви услови, повеќе од јасно е дека условите не дозволуваат нормално спроведување на изборите. Наместо во организација на изборите, сега е време секој еден ресурс и човечки, и институционален, и политички да се стави во функција на заштита на граѓаните и борба со вирусот. Со вакви анализи и предвидување, изборите би значиле отварање на нови жадишта со коронавирусот. Потребно е одговорно однесување кон граѓаните и државата. Нема ниту една разумна и ниту една човечка, рационална и прагматична причина тие да не се одложат. Бидејќи за мене, а верувам и на останатите, борба за власт под цена на животот на граѓаните е неприфатлива. За нов термин на изборите за сега не се разговара. Политичкиот аналитичар Насер Зибери смета дека не треба да се брза со одредување нов датум, туку дотогаш да се свика собранието за да заседава за актуелните економски политики. Според Зибери, прогласување на кризна состојба во моментов е најдоброто решение. Доколку одлагањето подразбира подолг период од неколку месеци, мислам дека тогаш ќе биде неопходно свикување на собрание и за разгледување на состојбата околу
коронавирусот, но и за други мерки кои може да се налагаат во однос на измени на буџетот, ребаланс, прогласување на кризна вонредна состојба. Согласно за одложување на изборите пристигна и од ДУИ. Оттаму вела дека изборите и кампањата се последни на листата на приоритети. И во овој период во државата е важна само победата над коронавирусот. На лидерската утре, освен председателите на поголемите партии, ќе присуствуваат и премиерот Оливер Спасовски и собранискиот спикер Талат Џафери. Таниноку, за крај да кажам дека во рамки на превентивните мерки за спречување на ширењето на вирусот овдека на влезот Вила Водно, освен на новинарските екипи кои што ја следат и се во очекување на изјавата по завршувањето на состанокот на Советот за национална безбедност, температура им се мереше и на учесниците на состанокот, меѓу кои министрите за внатрешни и надворешни работи за одбрана и председателите на владата и собранието. Новинарските екипи поради безбедносни причини и секако заштита од ширење на зараза, изјавата ќе ја снимаат на Пендаровски на влезот од Вила Водна. Како што кажав на почетокот, два часа трае, очекуваме за скоро да заврши и пошто ќе има своје обраќање председателот, истото ќе го пренесуваме во живо. Тања?